Денеска ќе зборуваме за еден проект кој што е насточен за работилници или креативни работилници, за можеби едни пошироки хоризонти кога станува збор за уметноста, а кога станува збор за најмладите генерации, тогаш е уште позначено да напоменеме дека е добро уште од најмала возраст да започнат да изучуваат различни видови на уметнички случувања, можеби откривање на различни видови на таленти или пак исполнување на она што им е желба, сакаат со срце и со љубов да го направат. На оваа тема, односно за различните видови на креативни работилници, малку по-конкретно насочени кон театарот и во целокупното образование и образовниот систем, денеска ќе зборуваме со гости кои ни доаѓаат повеќето се од USA Македонија. Од мојата лева страна, Виолета Симјановска, извршна директорка на Центарот за изведувачки уметности и мултимедија, партнер организација на проектот на USA за меѓуетничка интеграција во образованието. Многу долго, ама конкретно. Добро ден дојдовте. Добро утро. Прво да ги поздравам гледачите на Телма и благодарам за поканата денес. Заедно со нас е и Сунчица Здравкова, професорка, ментор во Средното училиште Кочорацино од Свети Николе. Благодарам, поздрав до сите ваши гледачи и секако до сите кои што беа директно или индиректно вклучени во овој проект на УСЕЙТ. Да, со нас е и Маријан Зафиров, професор, ментор во Средното училиште, исто така Кочорацино од Свети Николе. Имавме така доста релаксиран разговор сега пред почетокот на разговора. Добро ден. Добро ден од мене, благодарам за поканата и исто поздрав до гледачите на Телма телевизија. И заедно со нас е и Маја Коцева, ученичка во ова исто училиште од Свети Николе, ученичка која е дел од целокупниот процес или пак од темата за која денеска ќе зборуваме, па се надеваме малку од искуство да ќе ни пренесе. Здраво. Добар ден од мене, поздрав до гледачите на телевизија Свет, телевизија Телма, се извинувам. Виолета, кој се или пак која беше целокупната идеја, развој на проект, што е суштината или пак срцето на овој настан? Ај вака, прво да кажам, ме најавивте мене како член од екипата на УСЕЙТ проектот. Ние сме, јас лично и мојот тим, Центарот за изведувачки уметности, сме партнери во овој проект УСЕЙТ на меѓуетничка интеграција во образованието. Иначе проектот трае 5 години и сите училишта се вклучени во овој проект, прилично комплексен со многу компоненти, меѓутоа ние конкретно бевме ангажирани за и инволвирани за креативни одел. Практично предложивме една методологија за работа во школски активности, предложивме методологија за работа со млади луѓе, кај што уметноста, театарот е база на тие активности и ги крстивме креативни работилници и втората активност која јас проведувавме беше форум театар. Практично во овие 5 години доколку што трае целиот проект, во оваа активност нашата, креативни работилници форум театар, беа вклучени 20 средни училишта од цела Македонија. И што правевме? Практично реализиравме креативни работилници. Во тој процес таа методологија е базирана на театар во едукација. Практично се целта на оваа методологија е да обезбеди безбеден простор на младите луѓе кај што можат слободно да ги изразат своите мислења, ставови, прашања и на креативен начин да ги артикулираат. Практично тоа е процес кој трае некаде 6 до 12 месечи. Се работи еднаш неделно час и половина со тие млади луѓе, воншколска активност. Се разбира, ние направивме обука на наставници кои тој процес го водат, меѓутоа ние менторировавме со нашето искуство и со нашите знаења во оваа методологија и завршува со финална презентација пред јавен настап. И на тој начин практично на младите луѓе им се дава прилично простор да можат слободно и се зајакнува нивната самодоверба. Значи, тоа е едната активност која спроведувавме, и втората е форум театар. Исто така обучивме наставници од секое средно училиште, обучувавме тимови по двајца наставници. На моје задоволство денес се наставниците од Свети Николе, кај што спроведовме ваков процес и продукт. Пред една недела завршивме, имавме финална презентација и на моје огромно задоволство имаше преку 500 посетители на тој настан. Практично ние таа методологија е таква да се дава слободен простор на младите луѓе да одлучат што сакаат, кој тип на уметност како израз да го користат. Во овој случај се одлучија за театарска представа во Свети Николе конкретно, за кој можеме повеќе да кажат во другите гости. Значи театарска представа која заврши во
пред недела дена во Свети Никола. Да, професорка Здравкова, професорското искуство во сите сегменти кога станува збор за работата со учениците, и да речи си да нема крај, но кога станува збор за еден ваков проект, кој напоменав и во најавата, значи може би проширување на хоризонтите на учениците, па и надвор од она конкретна настава или шаблонска, ако можеме така да ја кажеме, кој е досегашното искуство? Па ово искуство кое што ние го стекнавме заедно со нели мојот колега, секако е позитивно. Во секој случај имавме убави моменти уште додека ги посетувавме тие работилници од кои што стекнавме едноставно методологија и вредни алатки кои што беа доста добри за да ги пренесеме на учениците и кои што беа пример за позитивно прифаќање и нормално оној финален производ кој што беше краен вроди со плод. Значи, сето ова е во смисла на хумана цел или создавање на вистински вредности, а тоа е мултиетнички. Професоре, кој е според вас искуството пред да преминеме на влијанијата? Па секако дека станува збор за едно ново позитивно искуство со кое се стекнавме во изминатиот период. Како што кажа Виле, самиот проект се одвиваше во две фази. Во првата фаза ние, наставниците, бевме на обука во која што бевме обучувани за водење на креативни работилници и форум театар работилници. И втората фаза, каде што стекнатото знаење требаше да го пренесеме преку тие работилници со учество на самите ученици. Во работилниците учествуваат 27 ученици од нашето училиште. За време на изведувањето на работилниците, тие меѓу себе се дружеа, се запознаваа, комуницираа, се стекнуваа со вештини за комуникација, за глума, за заедништво, тимска работа. И на тој начин пренесуваа своје искуство, така. И секако дека атмосферата беше позитивна и мислам дека постигнавме одреден ефект. Да, кога веќе ги споделуваме искуствата од професорска гледна точка, како е од ученичка гледна точка, Маја, кое е искуството еве кое досега го имаш во себе? Е, по мене ми беше прво искуство да бидам дел од ваков проект и ми представуваше задоволство да бидам дел од истиот и се стекнав со нови вештини, со нови знаења и користевме алатки што ќе можам да ги применувам и ќе имам можност во секојдневниот живот, а и во училиштето и ќе можам знаењата и важноста на меѓуетничката интеграција да им ја пренесувам на моите соученици. Добро, кога предмалку ги споменавте влијанијата и целокупните тие процеси околу крајните ефекти на овој проект, што би било суштината, врз кого треба да се влие, врз децата, врз општеството, врз начинот на размислување или пак едно подобро исполнување на делот, денот или пак слободното време на малите, може би и подобра шанса да се оттргнат од затворените простории со уредите кои зрачат. Ајде, вака, бидејќи јас сум вклучена во оваа методологија уште од пред 20-тина години, можам да ви кажам дека прво промените во менталните мапи настануваат во самите нас. И секоја година, секоја работа, по нешто се отвора и човека кој е отворен се менува. И мислам дека менталните мапи се менуваат прво кај возрастните, а потоа пренесуваме таква атмосфера и енергија и кај младите луѓе. И сад, логично прашање да прашате, например, Свети Николе, зошто меѓуетничка интеграција? Прашањето, кога прилично тоа се монолитни етнички средини, кај што мнозинството се од една етничка група. Меѓутоа, овие млади луѓе кои живеат во Свети Николе, утре треба да дојдат во Скопје да студираат или во некоја друга средина кај што има и други различни култури. Тие млади луѓе немаат или во Лондон, уште подобар пример. Како ќе се снајдат тие луѓе кога ако живеат во само една таква затворена, прилично конзервативна и моноетнична средина? Значи, овој проект отвори низа прашања на кај овие млади луѓе. Стереотипите ги имаме сите, да не си правиме Байрам Сумот дека мултиетничкиот контекст на државата не е окей, дека све е окей. Не е и треба тие прашања да ги поставиме отворено и директно.
Овие млади луѓе беа конфронтирани со таквите прашања и на креативен начин ги даваа своите мислења. Тука се поставија и други прашања, не само прашањата на меѓуетничност, прашањата за сексуалност, прашањата за родовост и така натака, родовите прашања, значи стереотипите кои ги имаме сите. Така да, јас сум многу срекна што млади луѓе во Македонија се прилично отворени и само треба да им се даде малце простор, безбеден простор, кој што би можеле они својот став да го остават. И нашата интенција беше тие млади луѓе да нивните ментални мапи да се адаптираат кон овие глобални текови, да поставуваат прашања, да размислуваат со своја глава. Сега зборувавме за социјалните медиуми. Прилично големо влијание даваат овие големо, несомнено, информации, милиарда дневно добиваме. Како да ги филтрираат, како да ги поставуваат прашања, што е вистина, што не е. Па, меѓу другото, индоктририрањето со различни идеи за меѓуетнички конфликти и така натака. Дали навистина постои ли, од кај ни е наметнато тоа? Значи, отворено зборувавме за овој тип на прашања. И ме радува што дел од тие финални презентации беа и нивните видувања токму на овие прашања. И мислам дека тие што беа во публика возрастните, вклучувајќи се и себе, навистина не ни поставија прилично директни прашања кон овие теми. Каде се нашите ментални мапи, каде се нашите стереотипи за... Така, јас би сакал да ги слушнам и професорите да го споделат своето размислување во делот на влијанието на овој проект врз целокупниот обществен систем, не само за Свети Николе, туку и општо во државни рамки, па и пошироко. Значи, првичните ефекти се видливи во делот на самите учесници, директно што беа вклучени, значи во делот на оние 27 ученика кои што учествува во самите работилници. Инаку, јас мислам дека повеќе ефекти би очекувале откако ова фаза ќе продолжи во смисла на тоа дека ученици од нашето училиште треба да учествуваат во вакви работилници со ученици од други училишта, мултиетнички, каде што ние, како ментори и нашите колеги ментори од другите училишта, ќе ги надгледуваме и ќе ги упатуваме како да ги извршуваат овие работилници и мислам дека во тој случај кога ќе се сподели самиот резултат од тие работилници, дека учениците ќе дадат поголем ефект и на самите училишта, и во самиот процес на образование, а и во самата заедница пошироко. Професорка? Ош ние што како методологија го помиравме, секако дека ќе вроди со плод се надевам, и би требало затоа што ќе се имплементира во нашите наставни значи програми, каде што ние оној образовен процес или воспитно-образовен процес ќе биде итекако запазен на тоа воспитување во тие вредности, во тој мултиетникум. Маја кажа нешто што е од неизиен аспект, значи да им дадеме на младите простор да се искажат и тие тоа така добро знаат да го направат. Тоа е суштината на овој проект кој што позади кои што стојат професионални луѓе и нормално дека сето она што они го пренесува на нас, ние го пренесовме на учениците, и со работката со училиштата или со другите градови секако ќе биде плодотворна. Така да очекуваме и друга компонента од овој проект на УСИТ. Така, јас би сакал накратко само за крај да слушнам од сите вас дел од впечатоците или пак од она што го предвидувате како реализација на целокупниот овој проект. Иако споменавте веќе 5 години наназад се работи интензивно на одржување или пак на ширење на видиците и на хоризонтите на најмладите, но и на повозрастните, нели, секој со својот начин на гледање на нештата. Кои се посекуваните ефекти? Еве накратко сите. Па јас лично мислам дека ефектите за мене најдраги би биле тие кога младите луѓе, токму тие, ќе постават прашања кои ќе не конфронтираат нас со старите. Ова за тебе. Која отворено и ќе се дискутират за сите проблеми што се соочуваат. Ќе ви кажам пример само на кратко. Во Тетово имавме исто, работевме со средно школу, кога имате албанци, македонци, едните на една страна, другите на друга страна. И воопшто не го зборуваат заеднички. Нема допирна точка. Ни јазик зборуваат, ни не се разбираат. Меѓутоа, низ овие креативни процеси, и текако тие стереотипи се рушат, се доаѓа до еден заедничка именител и се констатира дека имаат дека имаат исти проблеми сите млади, без разлика дали се македонци или албанци. Професоре, сметам дека ваквите работилници како нови алати можат да се вклопат и во нашиот образовен систем, меѓутоа тоа да биде
да не биде наметнато и да биде задолжително, туку да биде оставено простор на самиот наставник, прво да бидат сите наставници информирани за ваквите работилници и да биде оставено простор самиот наставник да најде начин да реализира дел од овие работилници во секојдневната настава. И тоа самиот да одреди простор, да не му биде наметнато дека треба во секојдневието обавезно да вклучува вакви работилници. Здравкова? Секако дека бенефитот е она насмевка која што учениците или сите кои што беа вклопени во овој проект ја има после тие финални презентации, секако дека сите сме свесни и возрастните дека овие стереотипи, заблуди и предрасуди ги имаме сите, меѓутоа да го отвориме умот и да признаеме дека ги имаме и тоа е секако многу добар почеток. Маја, ти нормално дека треба дел од овие работи да ги слушаш и да ги изреализираш, но претпоставувам дека си имаш и своје мислење за целокупниот проект. Да, мислам дека треба да се вклучат сите да сакаат и да имаат желба да бидат дел од оваков проект, бидејќи на вистина многу значи и се учат многу нови работи. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам.